Интересно е дека голем дел од родителите го поддржуваат она што во јавноста кружи, методот на комбинирана настава, но има едно големо но, се потенцира на секој одговор од прашањето, само доколку е тоа гарантира здравствена безбедност на нивните деца. Генерално, ставовите на родителите се дека недостига физичкото присуство, значи тие во овој период забележале и во однесувањето на нивните деца и во оној период на совладување на училишниот материјал дека секако дека недостига и е многу значаен сегмент физичкото присуство во училиштата, но сепак секогаш, значи без исклучок, во секој одговор беше потенцирано дека здравјето е пред се. Во самото истражување ни го подели некако примерокот на три групи родители. Родители кои што се за онлайн настава, родители кои што се за комбиниран пристап, значи што не исклучуваат онлайн наставата или наставата оддалечена, и родители кои што се приклучуваат кон размислувањето дека единствен начин да се одвива наставата е со физичко присуство и во училиштата. Најмал е процент на овие родители кои што сакаат физичко присуство, 9,9% само од родителите би прифатила исклучително само настава со физичко присуство, а најголем процент би прифатиле комбинирана, со тоа што најверојатно препознаваат во овој начин на настава дека ќе има повисока организираност со сите оние мерки кои што се кажува дека ќе бидат деца во помалку групи, со здравствено-безбедносни мерки и од тие причини најверојатно ја избираат оваа опција.